Разговараме со деканот на Факултетот за медицински науки, професор доктор Руми Голавовски. Декане, првиот уписен рок е практично во својот трет ден, а за Факултетот за медицински науки во секој случај, секоја година интересот е голем. Дали и сега се повторува? Медицинскиот факултет, односно Факултетот за медицински науки при нашиот универзитет е најголемиот факултет, не само на нашиот универзитет, туку најголемиот факултет во Македонија, и интересот за медицинските науки секогаш бил голем. Овие медицински науки се секогаш атрактивни. Како што знаете, ние имаме повеќе студиски програми и на академските студии, и на стручните студии. Оваа година е за некои 25% во првиот уписен рок, во првите три дена, интересот поголем од што минатата година. До овој момент пријавени се на сите студиски програми што беа на конкурсот 8, Обшта медицина, фармација, дентална медицина, медицински сестри, физиотерапевти, медицински лаборанти, акушерки. И имаме околу 400 до овој момент, значи пријавени, вкупната бројка на сите студиски програми е околу 600, така да верувам дека во вториот уписен рок веќе сите квоти ќе бидат исполнети. Она што е атрактивно секогаш е можноста да се стекнат студентите со знаење, да се стекнат на некој начин со занает со кој што ќе можат секаде да се продадат во еднина. Така, инаку, дел од работите кои што се актуелни и интересни за оние кои што се запишуват, секако се и многу активности кои што самите студенти ги организират. Имавме скоро летна школа во Крушево за ургентни состојби. Наскоро имаме уште една во Охрид на стоматологија. Дали студентите и понатаму ќе ги регрутирате, ќе ги мотивирате да работат токму на ваков начин? Оно што цело време го практикувам откако стапив на функцијата декан на овој факултет е автономијата да ја дадаме управувањето целосно во рацете на студентите. Како што знаете и ние сме биле студенти, какви биле нашите права или која е автономијата што сме имале во наше време, никаква била, нула. Сака сето тоа да се измени од почеток. Јас во овие 5 години буквално можам да кажам дека сум фасциниран од сето она што како иницијатива, како идеја и како проект и акција потекнува од студентите. Гледате дека секоја година имаме најмалку некои 3-4 студентски интернационални конгреси. Имаме работилници, воркшопови со странски професори буквално секоја недела од различни области. Имаме летни школи секоја година. Имаме семинари, имаме проекти во кои што се вклучуваат студентите. Она што сакам да го истакнам е дека сето тоа го прават само иницијативно. Организацијата е целосно на нивна страна, ние само ги координираме. Можам да ја видам целата инвентивност, целата иновативност на овие студенти, можам да го видам еланот со кој што тие стапуваат искрено во реализацијата на тие активности. Можам да видам како сето тоа го споделуваат во функција на некој начин на промоција на универзитетот, каков импакт има сето тоа, и јас верувам дека голем дел од заслугата што годинава имаме некои 25% повеќе пријавени студенти е токму на тие таквите акции. Светот се менува, образованието се менува. Не е она што беше допред некои 20-тина години. Веќе ние мораме да ги следиме иницијативите и идеите на студентите. Не тие да не следат она што ние сакаме да им го кажеме. И на Факултетот за медицински науки секогаш се запишуваат голем дел на студенти со висок просек од средно училиште. Овој пат тоа ќе биде, мислам, таму ќе биде најголема конкуренцијата за стипендиите кои што ги доделува универзитетот и самиот факултет. Како ќе бидат распределени овие стипендии кои што се наменети за најуспешните, најдобро рангираните? Новината оваа година е што универзитетот обезбеди за нашиот факултет 15-тина стипендии за најдобро рангираните студенти, значи сите најдобро рангирани според просекот од сите студиски кумулативно групи на кои што аплицирале ќе добијат стипендии од 200 евра бесплатно студирање малтене во двата семестри, за во текот на сите студиски години ќе биде таа стипендија. Меѓутоа, она што сакам да го истакнам, што може би малкумина го знаат, ние самите како факултет имаме проекти интернационални, во главно, преку кои што ние стипендираме своји студенти. Ги стипендираме најдобрите со германски стипендии. До сега, преку неколку од тие такви проекти, имаме најмалку стипендирано околу 180 наши студенти. Тоа значи дека
Покрај таа мотивација, ние обезбедуваме за нив учество во проекти, учество во пракса, учество во Еразмус проекти. Еразмусот е дополнителна мотивација за студентите. Имаме проекти на ДАД фондацијата, најголемата фондација во светот, на Александар фон Хумболт фондацијата, проекти на НАТО, проекти КОСТ, во кои што сите студенти активно земаат учество, тие што сакаат. Така да, која ќе видите глобално, јас можам да кажам дека малтене секој четврт студент од Факултетот за медицински науки, а ги имаме повеќе од 3000, е вклучен во некој од тие проекти. Она што сакам да го истакнам на крајот е дека ние ја имаме образовната улога во целиот овој процес, меѓутоа, за жал, правиме кадри за Европската Унија, не правиме кадри за Македонија, која ќе ги видите на нас за сите проблеми, не само сега, и предходно, и од осамостојувањето на Македонија. Ќе видите дека секој само декларативно се залагал дека студентите ќе останат тука, дека ќе се грижиме за здравството, ќе се грижиме за младите студенти. Во пракса ништо тоа ниту функционирало, ниту функционира сега, ниту верувам дека во идните 20 години ќе профункционира. Доколку радикално не се преземат мерки, радикално сега да се спаси тоа што може да се спаси, сметајте дека наредните 20 години здравствениот систем и здравството во Македонија се уништени и ќе бидат се полоши и полоши. Доколку во овој момент не се направат програми, не се направат проекти во кои што една влада ќе каже: јас останувам 4 години, после тоа си заминувам, меѓутоа ќе се жртвувам како влада и ќе направам реформи во здравството, односно за овие деца. Вие ќе видите сега дека 70% од нашите студенти паралелно студираат и германски и заминуваат без проблем Германија. И ние мислиме дека овој проблем не постои и дека можеме да го занемариме. Ефектите сега ги гледаме, негативните, ќе бидат уште подрастични доколку сега нешто не се преземе.